Оригиналниот италијански вкус на прехранбени продукти оденес е достапен и во Штип. Во строгиот центар на градот е отворена првата продавница каде можат да се набават во светот автентичните италијански специјалитети: мортадела, пармезан, бурата, моцарела, прашута, италијанско масло, спек како и многу други видови вина и зачини. Денешното отворање предизвика големо внимание.